Голем поздрав, другари, ова е Хири, добре дојдовте во уште едно видео на мојот YouTube канал во кој што ќе ги одговараме прашањата кои што ги поставивте вие на видеото во кое ви се заблагодарив за 100 субскрајбери и во ова видео уште еднаш ќе ви се заблагодарам на 100 субскрајбери. Па, ево, како што можете да видите, тука имаме 21 прашање, денеска ќе ги одговориме сите, па да не одовлекуваме многу. Ајде веднаш да почнеме. I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I'm cursed by every day. Till my time. Првото прашање за денеска е од Creeper ФТВ. Заш јаш лајна секој ден? Па, мислам дека ти ги изеде прв лајната. Браво. It's the one and only D-O-Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D. Второто прашање од Мики FM. Зошто снимаш само Майнкрафт, а не и некои други игри? Па снимам само Майнкрафт затоа што Майнкрафт ми е најомилена игра. Не снимам никои други игри затоа што компјутеров не ми е многу добар и не ми ги поддржи сите игри, а тие игри што ми ги поддржи, немам голем FPS со снимање. На пример, Dota 2, играм Dota 2 и немам многу FPS ни со играње, не пак и само, не пак и со снимање. Што можам да снимам само Counter 1.6, но не знам дали сакате тоа, дека Counter веќе му помина рокот на Counter. Следното прашање е од Микекс. Кој те инспирира да почнеш да снимаш на YouTube? Прашалник, две точки и П големо. Па на YouTube ме инспирира да снимам Майнкрафт, на YouTube ме инспирира да снимам Хуахви, да, значи Хуахви ме инспирира да снимам на YouTube, јас заради Хуахви почнав да снимам, Хуахви сега престана да снимат, немам појма, но јас нема да престанам и да, Хуахви. It's Panda ФТВ прашува, колку години имаш, прашалник? Имам 14 години. Lucky Gears прашува, дали имаш девојка, две точки, Д големо. Немам девојка, едноставен одговор. И Оливер прашува, дали ти е мечавина боља од кише? Позме. Наравно да ми е мечавина боља од кише, велики поздрав за тебе. Ender Dragon прашува, какви оценки имаш во училиште? Па, во главно имам четворки, има ти по некоја петка, но и по некоја тројка, искрено. Наум Трпески прашува, зошто си педер? Па бро, не знам, ево, види вака, праша мајка ти. It's the one and only D-O-Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E. I Hate School прашува, свака част Јовц Тренкевски, е питање. Може реклама за мене и дали ќе још радите лајв и прича на српском, хрватском, босанском језику? Прашалник ПС точка добар, добра пиеваш, две точки П. Па, хвала ти пуно, I Hate School, дали ќе правам, значи ќе правам сѐ уште, ќе правам уште лајвови и ќе причам на српски јазик само кога ќе имам гости некој од Србија, така тоа. Микекс PvP прашува дали ќе снимаш Speed Builder на некој сервер, па можеби ќе снимам Speed Builder на Mineplex, ако снимам. Повторно и Оливер прашува дали си добар у школу, позме. Голем поздрав за тебе, Оливер, и не сум добар во школа, туку сум одличен. Тоест не одличен, многу добар. It's Wabzer HD прашува, дали би снимал видео со мене, прашалник, поз најдобар си, XD. Па можеби би снимал со тебе, It's Wabzer HD, немам појма, ќе видиме. Голем поздрав за тебе и фала ти многу. Gamers LC прашува, дали ќе снимаш Майнкрафт каде што градиш заедно со твоите другари на некој сервер, прашалник. Па можеби би снимал, немам појма. Повторно и Оливер, истото прашање нема да го одговориме. NF Sport Studio прашува, дали има женска, две точки, Д големо, позме, две точки, Д прашање. Немам женска, како што кажав пред малку, и голем поздрав за тебе. Тримокс ФТВ прашува, ако надвор врне снег и температурата е 6 степени, а компирите се 30 денари од кило, колку години ќе имаш, прашалник, прашалник, X, Д голема, П точка С, а испеј малце, бела циганка. Голем поздрав за тебе, Тримокс. Ако надвор врне снег и температурата е 6 степени, значи, ако врне снег, тоа е во јануар, значи, јануар е прв месец во година, плус 6, тоа ти е 7 и 30 денари, значи, 30, значи, јас ќе имам 37 години. Испеј малку бела циганка. Бела циганка, тебе би ću ja, ko šta ću te, ali nikada ne žali. Доста е. И последното прашање за денеска е повторно од И Оливер, И Оливер нема да го одговориме затоа што го одговоривме пред малку, дали си добар у школа позмене, не знам зошто го поставил ова три пати, но нема врска. Значи, ви благодарам уште еднаш на 100 субскрајбери, стварно сте одлични, ако ви се допадна ова видео, оставите лајк, ако не дислајк. Ние се гледаме во наредното видео, а до тогаш, бој бој.